Граѓаните кои активно учествуваат на форумските сесии се запознаа со презентациите за трите концепти кои самите ги предложија на првата форумска сесија. Изградба на прочистителна станица за отпадни води во Облешево, изградба на прочистителна станица за отпадни води во Кучичино и реконструкција на пречистителната станица за отпадни води во Чешиново беа понудените проекти. За секој од овие концепти се разви дискусија, истакнувајќи се бенефитот што од нив би го имале жителите на оваа општина, а како приоритетен беше оценет и избран концептот под реден број 2, односно изградбата на прочистителна станица за отпадни води во Кучичино. Во селото има локален водовод со кој стопанисува јавното претпријатие за комунални дејности Облешево. Со средства од Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој започнаа активностите за реализација на проектот изградба на канализационен систем во село Кучичино. Работите би требало да завршат во рок не подолг од 90 дена, колку што предвидува временската рамка на проектот. За да се заокружи целиот овој систем, потребно е изградба на пречистителна станица за фекалната канализација. Фекалните и атмосферските води, поради непостоење на пречистителна станица, би се излевале директно во реката Брегалница. Со самото излевање во коритото на реката постои опасност од умирање на живиот свет. Директна корист од проектот ќе имаат 591 жител на Кучичино, а како индиректни корисници се јавуваат жителите на околните населени места и жителите на поширокиот регион околу Брегалница. Носител на проектот е општина Чешиново Облешево. Партнер е јавното претпријатие за комунални дејности Облешево. Вкупниот буџет за проектот изнесува 4 861 727 денари.